Добре дојдовте во уште една епизода од Халкбанк Стартап Гараж подкастот. Зошто гараж? Токму поради тоа што многу големи идеи започнале скромно и тоа во гаража. И затоа сме сега тука во мојата гаража, каде што ќе разговараме за многу-многу теми, меѓу кои и за стартап, за да може да ги инспирираме младите да се потегнат да направат нешто во животот, да ги реализираат своите идеи кои што им седат во фиока таму никаде. Мој денешен гостин во мојата гаража е Иван Ивановски, кој што е основач на милион бизниси, исто така е единствениот ментор од The Founder Games, кој што го имаме на овој подкаст како гостин. Исто така, да го представам Иван, тој е Master of Startups, King of Startups, Mastermind, Master of Ceremony, Master Class. Добре дојде. Фала ти. Имав едно долго интро за тебе, поради тоа што и ти имаш долг стаж, мислам, сакам да кажам, имаш многу бизниси, така што вредеше да те ке представам. Ке помислат гледачите дека сум и многу стара. Не го мислев тоа. Добре дојде. Фала ти. Како се чувствуваш? Супер. Те ново гаража е баш местото дека сакам повеќе време да поминувам. Сакам со стартапи да поминувам. Сакам нешто од нула да го почнам. Така да, прекрасно се чувствувам во ваков амбиент. Супер. Ти благодарам што ја прифати поканата да бидеш наш гостин. Мастер-клас. Со тоа завршив. Да, тоа ми е последен стартап. Да, тоа е последниот мастер. Кажи ми нешто повеќе за мастер-клас. Па мастер-клас, како и секоја идеја што е, има в пример предходно, има случајно тргнато и со случајно имавме почнано бизнес. И јас имав почнано со подкасти. На подкастите најмногу прашања ми поставуваа за инвестирање. И се одлучив да направам мастер-клас за инвестирање, бидејќи немаше у Македонија платформа на која да го хостирам контентот и да го продавам, мораше и да ја креирам платформата. И така, за неколку дена почнавме со креирање на целата платформа до реализација у непол месец со некоја бета верзија пилот проект. И потоа со разни итерации веќе имаме платформа на која има доста предавачи, доста soft skills што може да ги научат студентите. И сум горд за помалце од 2 години стана една од најпопуларните платформи за едукација во Македонија. Значи има интерес од студентите? Да, многу има. На почетокот, како дискутиравме, нели, како за секоја работа, како за секој стартап, беше, абе, кој во Македонија ќе плаке за едукација, за да научи нешто, се има, онака, без пари на интернет и слично, ама тај што сака стварно, нели, да научи нешто и да научи од некој ментор со искуство, се спремни у Македонија да платат за квалитет. Да, и тоа не е, мислам, тој ментор не е било кој, туку е некој кој што вистински има искуство. Да, искуство со таа област. Работа, да. Не е, мислам, и сепак предприемништо не е нешто што можеш да го научиш као на креш курс на YouTube. Да. Мислам, абсолютно, може, ако ептен те бива, онака, ако лесно примаш информации, ама сепак, супер за мастер-клас. И како планирате понатаму да планирате да се ширите? Искрено гледај, на мен ми е интересен процесот до создавање некој продукт, до доведување до некоја точка и после гледам или да направам екзит и да идам на следен проект. Моментално, најверојатно на мастер-клас ќе барам партнер на некој што ќе му продадам дел од самата платформа, некој што има бекграунд во едукација и слично, за да може да продужи со расто во Македонија. А мој следен проект е отварање на хедж фонд. Така да и IT фирмата и мастер-клас планирам да ги продадам и да продужам со
следен предизвик. Така. А ти веќе имаш продадено стартапи, така? Да, да, да. Имам продавано и предходно стартапи, имам и банкротирано стартапи. Mm-hmm, зашо сакаш може да дискутираме? И па и прво за овие што си ги продавал. Да. За значи, полеснава тема. Обично имам продавано работи. Мене ме знаат и компанијата ја знаат по креирање на мобилни апликации. Имаме направено екзит на неколку мобилни апликации, што ги имаме продадено обично на странски пазар. Исто, ќе ја креирам апликацијата, ќе ја доведам до некој стадиум дека има корисници, има тракшен и се, и или ќе барам инвестициска фаза наредна, за да влезам и да го подигнам на повисоко ниво, или ќе пробам да го продадам на некој што наредно, пример, ќе продолжи да го воде тај проект. Mm-hmm. Да, тоа е некако како да си го праќаш детето во странство. Како да го продадеш детето. Не. Не, обично, гле, луѓето се многу приврзуваат спрема бизниси, спрема стартапи. И ги гледаат како своји деца. Да, и ги гледаат како своји деца, а ја ги гледам само како нешто, држам го додека ми е интересно, пример, додека имам предизвик нешто да направам, и у било кој период можам било кој стартап да го продадам. Не сум толку сврзан, пример, спрема него. Некој ќе рече може него толку сакам или не. Не, едноставно таков карактер сум. Ја можам и кола, и стан да продавам и да немам никакви емоции. А некој има ќе се сврзе, пример, спрема тоа ќе има. Значи не се приврзуваш. Носталгија, не се приврзувам спрема работи. Да, па и затоа веројатно не те боли што другите стартапи си ги банкротирал. Не, тоа. Си ги изгубил, тоа јас не бев приврзан за тоа. Не. Не, се шалам, извини. Тие периоди се многу тешки. Ама мислам, јас секогаш кога одам дали на подкасти или на некои ивенти, повеќе сакам да разговарам за фейлови, отколку ли за сексес некаков. Заради тоа што тај што сака да стигне до некаде, мора да е спремен на тие лоши периоди. А тие се стварно многу лоши. Значи, периоди дека сум запаѓал депресија, анксиозност, панични напади, значи, пропаѓа ти се, цел свет ти пропаѓа. Имаш вработени, имаш луѓе од тимо, шо едноставно утре треба да им кажеш дека готово, нема тоа да се работи. Луѓе со фамилии и слично. Ја, однака, пример, тие работи у дадени моменти некојаш многу тешко ги поднасам. И за било кој стартап и за било кој неуспех, ја секојаш на мене си го препишу. Пошто кој е главен, кој е прав, нели, тај треба да си вземе целиот товар на него. Така да, некем да ги разочарам, нели, другите, ама да знаат што ги очекува кога влегувате у стартап и сакате да креирате компанија, треба да сте спремни на многу тежок период да издржите. Треба да бидат силни. И треба да се свесни колкава одговорност. Исто така тоа, поради тоа што ете, може би ќе дојде до момент да треба да им сообштат на тие луѓе со фамилии. Многу има проблем. Едноставно... И баш е боже ролер коустер. Значи, моменто може да добиеш мејл и утре да треба да имате сделка од милион со некој, па после три дена да ти сообштат дека нема тоа да помине или дека заради некои услови не се исполнува. Така да, еден ден мислиш дека готово, освоил си го свето, наредниот ден си скрос уаут. И како се извлече ти од тој период кога... Па не, само мора да бидеш по-цврз, по-јак, цело време на психолог, мора да си имаш некој со тебе цело време. Има многу, многу, многу тешки работи, дури нели у моменти кога зборам за тоа, ми стане па тешко и мачно. Не, мислам, толку едноставно, интересно е. И после некојаш, кој успее нешто, некој ќе ти рече, еј, среќа си имал за тоа, а не и гледа сите предходни работи, да не си одеш со денови дома, да спиеш пред компјутер, да стануваш на секоја нотификација, дали у 2, у 3, нокеска, у 5, за
брзо да реагираш на нешто, да одговориш. Има, да. Има доста работи. Кога на никој ќе му успее нешто, велиме, ете, имал среќа или му се наместиле куцките или нешто, ама за тие куцки да се наместат, никој предходно треба да се растори од работа. Да, ја баш предходно, нели, кога дискутиравме малце на интрото, точно е дека треба некојш да ти се наместат куцките, како на нас за... кога почнавме да соработуваме со Condé Nast UK, издавачите на Vogue, GQ, Glamour, Vanity Fair. Ја ведов со проект, дете во Париз да презентирам, тотално, на тај шум се засвија целиот проект, после го вработија у Condé Nast и тај не исконтактира нас, па почнавме соработка. Значи, па е среќа, коцките да се погодат, ама ой, не има случайно. Многу, многу чекори предходно, што си ги направил, па затоа на крајот да се случи. Па, да, ама не е случајно, бидејќи ти сепак си отишол таму подготвен. Да, да, цело и време. И си испрезентирал како што си испрезентирал, и од тие 100 луѓе таму колку и да биле, не знам, еден те видел, и после тоа, едноставно, тоа е, ти си морал нему да му се допаднеш, за да после он те повлече. Инаку немаше никогаш да те повлече и ти немаше да дознаеш дека тој се вработил во Condé Nast. Да, да, да. Да. Апсолутно, секогаш, така е, некои работи треба да има среќа, некои моменти да се поклопат, ама цело време треба да се работе и да се прави нешто за да дојдеш до израз. А какво ти беше искуството во Condé Nast? Па види, тоа е голема корпорација, споро си движеа работите, одлуките споро за било каква работа, ама добрата работа беше што ние имавме потполна слобода, веруваа у нас и остава на нас да го креираме софтверското решение за дигитално издавање на нивните списанија. И онака, голема корпорација, многу можеше да се научи од нивниот тим и луѓето посебно, многу научив од дизайн, од психологија, како ги гледаа работите, како ги перцепираа, со фидбек што даваа. Може да се научи многу од големи корпорации, ама има многу голема бирократија и споро многу се движат работите. Така. А за кои списанија? Vogue, GQ, Glamour, Vanity Fair и AD. Браво. Браво. Друг некој бизнес, вака, јас еве, еве да запишам нешто од тебе, учам. Ти си ментор од The Founder Games, така што да. За тоа јас така се шалам. Еден од поуспешните бизнеси, онака ми е ByComputer. Тоа е мобилна апликација за тракинг на стандардни оние метрики, како колку си калории потрошил, колку си извозил, колку елевейшн имаш поминано. И со неја имаме околу 3 милиона даунлоди, што представува ептен добар така, резултат ептен на кој се гордеам, ама и не го пробувам да го продадам. Така, зошто? Заради тоа шо... Не се шалам. Главната функционалност што имавме, Apple ја... на еден начин ископира пред една година и веќе луѓето не плаќат за апликацијата. Сега добрата работа е што имаме 3 милиона корисници, имаме 3 милиона имейл адреси на велосипедисти и слично, и сме атрактивни на компании што се у тај сектор што се занимават. И сега моментално сум уште у комуникација со неколку компании од Холандија, преговараме за да ја купат, да ја превземат апликацијата и да ја дават бесплатно за секој што ќе купе нивни велосипед и слично. Значи, пробувам тај сектор, бидејќи веќе апликацијата сама по себе не може да генерира додатен приход како предходно што генерираше пред Apple да го изваде нивниот краш детект, што е исти со нашиот кип Ми Сейф. Всушност, Apple ти ја украдува идејата. Да. Тоест, не идејата. Не, мислам, функционален, јас, функционален продукт. Јас би разбрала ако и ти си ја дал идејата некаде, па се они ја не. Украле, ја реализирале на некој начин. Кај Apple, ама ти си имал веќе готов продукт. Кај Apple и кај големите, многу е често тоа, пример, не е само во кај нас. Ние сме те у еден сектор со, мислам, у едно друштво со повеќе компании што се засегнати од таква. Например,
апликацията SoundCloud, OvoTile, сега ще е за Apple, ще ги има овия таговите. Исто то не беше нивни продукт. Добре. Има мал милион, пример, Apple Music, исто предходно си имаше друг продукт, пример, за музика. И они гледат кой си се работи и користат корисниците, кой си успешни, а можат они сами да ги направят и после си направят свой продукт. Ами мислам, нормално е това. Всъщност, тебе Apple ти имат награда, но, за Newsstand App. Да, да. За Vogue Paris имам добиено без Newsstand App. И какво беше това изкуство? Много яко чувство. В момента мислиш дека си ептен, мислам, како Оскар да добиеш. Да, значи они ти дават награда и истовремено ти крадат идеја. Да, гледа, не можем да кажем дека крадена идејата, концептот, да, виделе се дека се користе, сигурно они имат направено на многу по-добар начин, отколку ние шо имаме направено, ама истија концепт, нашето видео да го видат со презентацијата и тоа сега шо е на Apple од iPhone 14 капанава, ама е тотално исто, од моментот кога паѓа телефонот до 30 секунди од бројување, до праќањето на SMS, пораката на корисникот, целиот концепт е копи-пейст. Значи, добар концепт. Добар концепт. Добар концепт си имал, да. Освен на Apple наградата за Newsstand App, исто така ти и си бил номиниран за Webby Award. Да, да. И за исто, за Vogue Paris исто? Апликацијата. Добивме и номинација, не успеавме да земеме награда, ама бевме номинирани у групата за Newsstand App исто. Ами и тоа е исто големо признание. Номинација за Оскар. Супер. Кажи ми, ти беше еден од менторите на The Founder Games. Какво беше твоето искуство таму? Ти имаше шанса да видиш млади во подем и да видиш како функционираат, имаше шанса исто така да ги подучуваш, да ги менторираш. Какво беше тоа искуство? Гледам, искрено очекувам у Македонија да има повеќе луѓе да доваѓат на ваков тип на ивенти, повеќе идеи да кажуваат, кај нас мислат дека ако ја кажеш идејата дека некој друг ќе ти ја украде. Јас секогаш викам, ја ќе кажам сите, пример, мои идеи, ќе те оставам тебе, направи ги, и ја ќе видам после кои се добрите, лошите страни, ќе итерирам и ќе направам подобра верзија од тоа. И само можеш, мислам, да видиш, никој не е бил прв у нешто, ни Google не е бил прв у Search Engine, Yahoo е бил предходно, ни прва социјална мрежа е била Facebook и ред други работи и примери може да дадам. Най-успешно е тај што оде напред и ги добро реализира работите. Snapchat извади Stories, Instagram им ги копира, пример, TikTok направи подем, направи Reels. Така да, тие работи што збореме некој, некој копира и нешто прави, у суштина нешто ако функционира и некој друг ќе го направи. Кај нас Keep Me Safe функционирало, виделе се Apple дека многу им треба многу користа тоа, ќе го направиме у самио систем сами. И тоа е бизнисот, мислам. Тоа е тоа. Тие што се поголеми, секако ги сгазат помалите. Да, да. И не знам какво беше твоето искуство во Founder Games? Па, супер искуство беше. Допаѓа ми се што млади сакат да креират стартап, што се отворени онака за совети, самиот ивент, самата организација на се. Очекувам дека во Македонија многу почесто ќе случуват такви настани и дека ќе има се повеќе и повеќе, за да се стимулират луѓето да почнат да отварат свои бизнеси, да прават стартапи, да мислам дека тука општеството е на некое таков период и такво место е дека
и повеќето се плашат, дали и од претходни генерации, те примери, како моите родители, на мен се им викале, земи сигурна работа некаде, mm-hmm. вработи се не прави. И мислам дека тоа уште стое тука, дека треба малце повеќе да се инвестира у младите и креирање на компанија за да останат у Македонија. Да. Прошто секој идеја што има, проба после некаде у странство. Ако успееш у Македонија да направиш добар продукт, ќе случи слично нешто, пример, како матери има у Хрватска и после ќе го знае, пример, цел свет и цел Балкан. Ама треба државата да инвестира у повеќе инвестициски фондови, да се отварат за venture capital, да стимулира организации како Фонд за иновации и технолошки развој, да има уште повеќе удел, уште повеќе да се инвестира и да работе со стартапи. Ама вистински, нели? Вистински луѓе, управите луѓе и управи проекти. Па еве Халк банка сега, нели, има стартап пакети, па предпоставам дека мислиш дека тоа е добар потек. Тоа е многу добар потек. Ја додека сум имал стартапи, сум тражил, пример, средства и по банките предходно никош не сум добивал за било каква работа, па дури сум имал и договори со компанији што треба, пример, средствата, фактура веќе да не се исплате за некој стартап што веќе сме договориле нешто и не сум имал позитивно искуство до пред некој време, нели, со банките и ги охрабрувам ако почнат некој од банките да нуде пакети да инвестира, да има можност, нели, да се взимат кредити враз база на стартап идеја и на бизнес план, тоа би било одлично. Да. Па Халк банка сака да ги охрабри младите малку, браво, браво, да ги реализираат своите идеи. И мислам се што треба е да имаат само добра бизнес идеја, да аплицираат уредно, а понатаму Халк ги води. Така што еве ти значи мислиш дека понатаму ова би влијаело позитивно некако абсолютно, на стартап екосистемот. Апсолутно, на целиот стартап екосистем. Многу се битни финансите и тоа не само финансите, туку и финансите на време. Mm-hmm. Сакам да кажам дека таймингу и времето е многу битен. Ако е договорено квартално да им се исплаќа или на која дата треба да биде, тоа треба да биде испочитувано за стартапо да функционира непречено. Бидејќи стартапо е борба со време. Значи, секој стартапо има 3 до 6 месеца период дека има, пример, средства за тие. Ако не најде за наредна фаза инвестиција и инвестирање, пропаѓа стартап. Джабе е ти некош и да оде нешто и да имаш добар тракшн и да имаш даунлоди на апликација и се, ако оде, ако в моменто немаш пари, основните трошоци да ги менеджираш. Ке кажам пример, компанији како Тесла, што сега сите ги знаеме, ама Тесла повеќе од 10 години у загуба работила. Значи мора некој да инвестира цело време, па на крајот тоа за да се исплати. А не можеме ние како стартапи секој сами да ги финансираме идеите и затоа е потребен целосен, да кажам како самата држава на другите места многу помага, отвара, стимулира, дава грантови и слично и се направи таква клима. Mm-hmm. Добро, еве сега Халк банк почнува. Да, да, надевам се дека вака, ќе стартап биде гараж. Од гаражата почнуваме, да. Па ќе видиме, се скоро надеваме на позитивно влијање. Скоро сите идеи почнуват од гаража, од соба, да, од еден компјутер. Сите. Па ете и Google, што зборевме, Apple. Да, да, да. Сите. Сакаш нешто да ми кажеш, нешто што би сакал да го споделиш? Па, младите да не се плашат од неуспех, пошто никош никој нема да ги запомне по неуспешните проекти, туку секојаш ќе те памтат по најуспешниот проект. Да пробуват и да бидат упорни у тоа и искрено да сакат и да сонуват. Тоа е многу битно. И да не се откажуват, пошто препреки ќе има милион. Да. А некој совет за
поминување на тие препреки. Како? Како да не се плашат? Како да не очекуваат најлошо? Види, тоа е... Бидејќи банкрот е реално возможно. Па да, ама да не е ништо страшно, знаејќи дека, пример, уште на старт, кога почнувате, треба да знаете дека од прилика 95 до 98% од стартапите пропаѓат. Така да, треба да стартувате со тоа дека е многу голема шансата дека, пример, тај проект може да ви пропадне. И треба да бидете спремни на тоа, ама секогаш како шо викат, биди спремен на најлошото, а надевај се на најдоброто. Така да, одеш со тоа и пробуваш секогаш и секој нареден имаш повеќе искуство, повеќе знаеш работи, повеќе знаеш дека си погрешил и само продолжуваш. А ти со сето ова твое искуство и со сето знаење што го имаш од твојот пат што си го изодал, да можеш да се вратиш еве на почеток, што би направил поразлично? Тешко прашање, треба да го размислам поразлично. Може да немало е да се нервирам толку за некои работи. Значи, после неколку години, ти работи што си нервирал, сванеш дека се ситница, затоа сега моментот што го имаш. И секако имаш некој по-озбилен стартап, по-голем, се будат се по-големи и по-големи проблеми. А предходно тие ептен малите проблеми си мислил дека е како крај на свет. И многу ти истоштат, пример. Сега да сум само, немало е толку да се нервирам, толку ќе продолжам, ќе тражам секогаш да најдам пат. Да, затоа што знаеш дека ќе ти биде по-добро. Да. Како што и е. Да. Супер. А сега, ви сакала, бидејќи ова е мојот Халк Банк Тефтар и јас тука си ги запишувам моите бизнес идеи. сакам да те замолам, јас и ти, да смислиме еден бизнес. Ајде. Сега вака. Мислам, една бура на идеи, ке речев брейнсторм, ама бура на идеи. да смислиме нешто. Ајде, што да ти смислим. Текнува вака? Мислам, мене најчесто идеи ми текнуваат од, мислам, кога имам проблем со нешто и па да, ќе помислам, устари, нели, на решение. Па да, идејата е, нели, решение е, за, да, за даден проблем. Да. И тај проблем може да биде и комплициран, а некојаш, некој проблем може да биде и толку едноставен, што него ни приметуваме, а имаме решение, пример, да, за да. Него. Па, може да е нешто што, онака, да функционира, да, веке, да, да, може ама да функционира уште по-добро. Динамиката на мислам, нашата дневна динамика едноставно не ни дозволува тоа веќе да функционира за нас на тој начин. Ни треба нешто по-брзо, по-ефективно нешто. Дај некоја идеја, ќе ти ја менторирам сега. е, имам јас една идеја, ебе, јас ќе кажам. Клуч со магнет. Мислам, каков начина... клуч? Клуч за дома да си влезеш. Ага. Значи, клуч, ама на клучот да има магнети и на бравата, нели, секако, за кога нема да можеш да ја погодиш дупката, нели, бравата кога нема можеш да ја погодиш, да не речам, еве, кога ќе се поднапиеме малце и пробуваме да влеземе дома и не можеш никако да ја погодиш, да има магнет и така само да си влезе клучот. Или не знам, може имаш кеси од пазарење и са ептен вака некако пробуваш да го внесеш клучот и да си влезе сам. А да направиме вратата, пример, со Face ID да те препознае, па само да се отворе. Со кој правам ја муабет? Мислам, се друго клуч со магнет, Нина, што е тоа? Не, ама, значи, гледај, секој се почнува идејата со разговор така, и после има така. Секој итерација и се викат пивотирање исто. Mm-hmm. Дојдеме до некој простор, па видиме нешто дека е нефункционално или недобро, па да, продолжи да, да. Натаму. Така, тоа е испорът нормален. Испорът барањето на пазарот. Да, после така. Видиме, пример, дека... Никој не му треба, пример, таков клуч дека има, па некој друго решение, па направиме нешто трето. Така, да, не, тоа не, е јас... нормален процес. Јас сега сватив дека сум старомодна. Мислам, клуч, се уште со клучеви. Чекај, Нина, тоа одамна беше. Мислам, идеме со Face ID. Значи, Face ID запишувам овде. Face ID, значи, тоа е бизнисот што јас и ти ќе го почнеме. Да, можеш од утре.
Готово. Да не имаш некоја идеја ти. Или задоволни сме со ова? Па не е лоша идејата, мислам, за да направиме автоматски да не се отварат вратите. Сигурно има многу такви решенија, ама ќе направиме нешто што ќе е по-добро и некоја работа што ја немат доволно осмислена. Ти благодарам многу што беше мило гостин. Мило ми беше и многу ми се допаѓа оваа гаража. Мислам дека е супер за да се почне некој стартап од тука. Супер, драго ми е и се надам дека еве за Face ID врата ќе почнеме од тука. Да. Секоја идеја звучи лудо на почеток, ама кој знае кај ќе не донесе. Ви благодарам многу што не следевте и се надам дека ќе се видиме во некоја следна епизода.